Нема гаранции кои ќе ја заштитат Македонија од бугарско вето на европскиот пат и покрај уставните измени. Ваква порака од Скопје испрати и Рача Гарсија Перес, лидерка на прогресивната алијанса на социјалистите и демократите во Европарламентот. Перес, која дојде во Македонија да даде поддршка за преговорите со ЕУ, им порача на македонските политичари дека не е време за партиски игри и дека уставните измени се од национален интерес. Не можам да дадам гаранција за она што бугарската влада ќе го стави на агендата. Не можам да гарантирам за тоа, но можам да гарантирам дека како група ќе работиме во Европскиот парламент, да имаме добра соработка, да ги консолидираме овие битни преговори. Важно е да се свати дека кога зборувате за уставните измени, може да ме прашате за тоа и навистина морам да бидам јасна за тоа што тоа е суверена одлука, избор за граѓаните и за собранието на Северна Македонија. А премиерот Ковачевски и денес атакуваше врз опозицијата. Со иста порака вината за идно стопирање на европскиот пат и неизгласавни уставни измени кажа дека ја гледа во левица, која според него го држи во заложништво целото ВМРО-ДПМН. Го кажав, ќе го кажам и денес. Најголемата опасност за нашиот пат кон Европската Унија лежи во една политичка партија која што има антиевропска, антинато и антиинтеграциона политика со Западна Европа. Тоа е Левица и нивниот председател Димитар Апасијев. И тие веќе го имаат земено во заложништво председателот на ВМРО-ДПМН. Вчера албанскиот премиер Рама за време на посетата на Скопје кажа дека Македонија нема да се врати во минатото и да се само изолира на патот кон ЕУ. Рама порача дека не е тешко да се вметнат бугарите во македонскиот устав, а во знак на убедување даде дури и свој пример како да се направи тоа.